Во врска со поднесените кривични пријави на ова Ракочани до Основното јавно обвинителство, ве информираме дека на 2.11. при контрола од страна на старешински кадар на ова Ракочани утврдено дека полициските службеници кои се товарат за сторено кривично дело не постапиле согласно законските прописи и по извршени консултации со надлежен јавен обвинител, констатирано е дека постојат елементи за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Па вака поднесената кривична пријава од ОВР Ракочани до Основното јавно обвинителство и по добиеното известување од страна на ОВР до СВР Штип дека е поднесена кривична пријава против полициски службеници од страна на СВР Штип, согласно член 214 став 1 алинеја 4 од колективниот договор до Бирото за јавна безбедност, МВР доставена е предлог иницијатива за отстранување на полициските службеници од работните места, кое е задолжително согласно цитираниот член од колективниот договор. Па вака, врз основа на предлогот, изготвено е решение од страна на МВР за отстранување на работните места, се вели во соопштението испратено од СВР Штип.